И подошел дракон, так тупит, так тупит, пум, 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 и деска, мальчик, автор, ключ. Доска тигра ме дадо. Че се го? Ебе. Конечно, купиш гифкарт. Стим гифкарт. То нема. Нащо. Има ефект си. Сега че се го я чекам, но не знам, че ми се случва. Connect Steam account, Dragon, Dado, 3. Ah, there's Steam! Kaj je Steam, bro? Kaj se? Čekaj, je videl nešto? Ja, sam moš. Isključi, Dragon. Ima ne, šoko pe pojma nemam, zato ima meni to. Ne znam kaj videl nešto? Dragon, to nema vrska, Dragon! Čekaj. Ой, тук дрона и плей. Не нервирава, като не ми случва, като включвам за да се радвам. Бра. Шо слика, бра? Па, няма, мама, не има аз да стопирам. Оти... Ете, хай! Само нупсо. Да ви казвам. Let's get it. Do text. Let's go. Let's see. Don't put camera is set. Конечно, я купив це сок, що каже, що мислю на це. Каже Фелис. Едлете се хвали да кажа. Не спомням, вам има на сафари, но ще ме хвали се. Бра, трампанирам си от усекон! Ще гена ен съм! Чао, имам. Трампанирам. Не мога. Фак! Ще гена трампанирам! Окей. Кега ме за сега на... Боче? Тега два, го и... Експерт, го. Го праска. Не знам дали ще гледам добро. Не знам дама! Да не ви се дуб на уши. Върско, мисля дека се точно ева ако мисля. Да, ева ако ти играм. Капрам, чуе не. Gledajte da sami ovo. Sami? Ne se bitni! Se prestani zravan! Dobro, se prestani putem na tramvaj. Ništa! Povelite drug partner. Ušte malo se da počekame. Konektu se... Ver. Айде да почне. Първо тук има нещо, не знам да се гледа. Търс. Слигарец. Айде. Бъде всяки да дълго хит, че тирам бъд. И аз съм Драган. Драган, да. Усърката рока ме. Нека пиши дълго в коментар. Чак. Да ли се гледам? Няма връзка. Ми имате видео 10 бъде. И бъд за тиге ме скинат. Ani já jdem od těch hitkám, nemá to. Ona na druhé. Čau, čerpám, mě nemá to strafně. No, jsou chápy, co mě nemá to strafně! Mě to strafně! Fuck! Bravo, dám. Musím nějak od sebe. Не знам дали се гледам. Митам нещо. Дай, бей. Ома, хей, пакирай го тука. А, отелена!
Ама две хетки јадам, ама он, има хетки јадам, има хетка јадам. Се ќе купиме, ќе купиме чавкар во глата. Кај мене на тете се викам мајка, јас го викам пајка. Драган раката! Драган те по... Браво! Не знам, не знам, не знам, не знам, This is Майка. This is my fucking Майка. Майка татко стрина, вилко. Беш не има име да тако. Бодран. Бодран. Сите донде идам. Брат, што ти што ќе? Не, онде си си кило, брат. Да ти имам сели! Ми звали в момент. Ја спуштам и Hello Neighbor или ќе купам. Да, бе, мол, мол, Како? Како повод? Ама на ме вресък. Лукна, ама не може, не сум лукна. Но сум јако запиштам, не знам, ама сам е да се рапе пум. Ја. Чекам... Ра се... Дигал сум јако. Сме чуваја да правим. Ама си да ти гривам! Оди пукаш да ти мамо се... Бра! Абсолютно бра! Абсолютно, абсолютно, абсолютно! О, бот драган! Аааа, бот драган да Поке буче, е. Ја, можеме да купиме една имка, купиме имка. Значи не знам колку минути можам да снимам или 10 или пола сат, така беше. Лайф стрим, сакате. Со скоп. И со... Помано. Може ще правам лайф стрим со... Со... Со кој е? Со скоп, со болки с риско, со кој ме е друг? Ајде, продакшн, ако гледат. Аз мислам дека ако гледат. Ако сака, кој ме нема. Е, леле, кој е наместо бомбата да вимам, се да вимам. Не треба да почувам на мајка. Дали не ме биде? Дали ќе ме отеза? Дали двајца ќе ми излезат? Кај одите да бивам, се да бивам овој по-брзо тикет! Се да ти го! Ела треска пчела мој треска, пинам тој е убав водич. Убав водич. Жичка е камера. Бомби фрлат, Драган. Дали знаеш, Драган, дека од овде ке ти дојде? Дали смокови фрлат? Дали, Драган, ке дотепат? Браво, Драган, оти го тепа! Не, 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 не можам! Не сум навикно доди од овде за колега. Ну я, а бы, знаешь, если ты где-то по... Все такие такие, что не слиты. Сейчас, ты где-то... Я, слежу. Я, ну, сюда бегом, все, вот ты мне глядишь, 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 вот ты мне глядишь,